Добро утро за Петър Колев, председателот на Граѓанската демократска унија. Добро утро на вас и на вашите гледачи. Благодарам, доаѓате од Штип утринава или сте тука? Да, од Штип доаѓам. Благодарам за напорот, се надам дека не сме ние единствената причина за тоа што сте денеска во Скопје. Не, денеска имам и други обврски согласно кампањата и активностите кои што ни се на терен тука во Скопје, така да има со што да се занимавам цел ден. Постоите две години, од пред две години се јавивте на политичката сцена и морам да кажам дека барам јас во тие две години неколку пати разговараме во различни медиуми и така натаму. Успеавте ли да ставите една организациона структура која што еве првпат излегувате на избори со бевти на локалните, се разбира, меѓутоа сега со амбиција да можеби освоите некој претендничко место. Како и стои партијата на терен? Да, за првпат ќе се јавиме и ќе се надпреваруваме на парламентарни избори со мало искуство од локалните избори од Охрид. Се разбира дека создавање на структура партиска е долгорочен и тежок процес. Ние сме реалисти луѓе и добро знаеме дека за да изградиме реална алтернатива која што да ги застраши до таква степен големите политички играчи во Македонија, ќе биде потребно еден подолг временски период и процес. Но за започнување на процес за промена во обштеството или предизвикување на таков процес преку моделот на личен пример и однесување кон политиките и актуелните ситуации, сметам дека Граѓанско-демократската унија се носи со ситуацијата. Нашите теренски активности се конкретни и јасни. Нашите организации по големите градови се факт веќе повеќе од година, година и нешто работат. Ги тестиравме со можноста за локалните избори во Охрид, каде имавме 6% од поддршката на охриѓани. Така да сметам дека на реална база и имаме реални очекувања за следните избори. Кога ја создадовме Граѓанско-демократската унија, може би во првиот наш документ, ја насочивме нашата цел. А тоа е да ја предизвикаме јавност и особено она критична, оној критичен дел од јавноста, оној дел кој што не е задоволен од начинот по кој што се развива нашето општество, не за да се расправаме по студијата, а за да се надпреваруваме со конкретни идеи за тоа кои сегменти од општеството треба да ги поправиме со цел да имаме еден по-нормален и по-достоинствен живот тука. Пред недела дена објавивте едно писмо до гласачот во кое се обраќате до оние кои што од писмото може да се разбере, кои што не би се определиле ниту за една од овие поголемиве мастодонски партии, да кажем, какви што се ВМРО, ДПМН и СДСМ со своите коалиции. Таргетирате еден значен дел, веројатно во Македонија тоа е негде као околу 2-30% од гласачката популација, од оние кои што излегуваат на гласање, на тоа има барем уште 10-20% кои не излегуваат на гласање. Меѓутоа, не успеавте да изградите со никого некаква предизборна коалиција за да се окрупните, за да може да рефлектирате можеби на поголем број на такви гласачи. Што ви беше стратегијата? Немате со кого да коалицирате или сепак имате некакви специфични барања кои што не можете да ги споделите со некој друг? Како да го критикуваме овој политички систем и овој изборен модел и овој начин на избирање на партеници во општеството, ако ние дадеме личен пример во кој што влегуваме во коалиции со една, со друга, со трета партија, со јасна цел да имаме своји загарантирани представници во парламентот? Дали тоа не е политичко лицемерие? Бидејќи ние не сакаме да бидеме политички лицемери и за да можеме отворено да зборуваме дека овој изборен модел и овој политички систем е тотално сгрешен, останавме доследни на нашите политички позиции од првиот ден на формирањето на Граѓанско-демократската унија. А тоа е дека овој изборен модел е не само нефункционален, непрагматичен, туку неговиот крајен резултат е една тотално нефункционална представничка демократија. Ај малку во детали, што е тоа што точно го забележувате на изборниот модел, па и на политичкиот систем кој што и така го критикува? Има два моменти. Првиот момент е тоа што реално моќта не е во рацете на граѓанинот, тој нема конкретно право за избор. Тоа е моментот со отворените листи или овој момент со затворените листи. Ние во нашето општество имаме апсолутна хегемонија на политичките лидери, кои што ги редат листите не на база на квалитета на послушност, не на база на капацитет на кандидатите за пратеници, туку на тоа колку тие се лојални до лидерот и до неговиот начин на спроведување на политика. И изводливо, тоа е факт. Изводливо е да има отворени листи, не е ли тоа прекомпликува гласачки процес? Повеќе од 30 години се бориме, не само ние, и пред нас зборувале луѓе за отворени листи, но голем дел од нив се откажале од битката. Ние ќе останеме доследни до последниот ден до реализација на таа цел, не заради тоа што Граѓанско-демократската унија ќе има
има своји представници во парламентот. Тоа е најмалку важно, бидејќи ќе добие македонската демократија, ќе изградиме еден нов модел за формирање и земање на политички решенија. Тоа е моделот за гласање за Европски парламент. Ние не бараме ништо што не функционира и што не е познато. Второ, ние сметаме дека овој бирократски систем со 120 партеници е тотално непотребен на Македонија. Ако е на Словенија може да има таков висок демократски капацитет со 90 партеници, таков висок момент на развој, зошто Македонија се потребни 120? Во нашите смели размислувања на прва етапа зборуваме за 90 партеници, а на втора етапа сметаме дека Македонија би можела да се развива прекрасно и со 61 пратеник. И тоа е реалност. Но дали тоа нема да наметни некаква дводомност на парламентот? Не мислам дека Словенија е дводомна, така да ако земеме некаков таков пример кој што е докажан и функционира во Европа, кој што може да биде прилагоден на македонската пракса, нашата цел не е да го смениме системот во дводомен парламент, туку нашата цел е да ја вратиме моќта за земање на решение во рацете на граѓаните. Да, ама тоа подразбира многу поразвиена локална самоуправа, бидејќи тој тип на високо концентрирана моќ во малку луѓе подразбира дека на пониските нивоа функционира демократијата далеку поразвиено. Што е вашата амбиција во таа смисла? Апсолутно сум согласен дека ние не можеме да изградиме силна држава и општество без реална децентрализација, но не само административна децентрализација, туку и фискална децентрализација. Затоа ние од Граѓанско-демократската унија предлагаме можност и идеја за таков тип на фискална децентрализација, за да можеме да имаме региони кои што ќе се развиваат подеднакво. Како да биде формиран буџетот? Примерно, 50% од персоналниот данок на секој еден од граѓаните да оди во централниот буџет, но 50% од неговиот персонален данок да се враќа во буџетот на општината. Моќна е каде што се парите. Да, тогаш ќе имаме можност локалните самоуправи да земаат решение за тоа како ќе ги трошат даноците на нивните сограѓани, тоест градоначалниците и локалните совети, и ќе носат директна одговорност. Способни ли се локалните заедници за тоа? Бидејќи да ве подсетам, во Македонија имате општини кои што имаат капацитет за тоа, меѓутоа имате и голем број на општини кои што се премали, кои што немаат доволна администрација. Зборуваме само за дел од буџетот. Значи ли тоа и рекомпонирање на оваа општинска шема која што сега постои? Сакам да ве... Не. Јас мислам дека на ова етапа и начинот по кој што изгледа оваа структура, јас сметам дека пак е премногу. Ние како луѓе кои што имаме либертаријански конзервативни разбирања, веруваме во мала администрација, но ефективна. Не можам да се согласам дека нова етапа не се премногу градоначалници, не се премногу советници. Ќе ви дадам пример. Ако еден гигант Нью Йорк има 50 советници, 51, Скопје има 45. Која е логиката на овој систем? Како економски овој систем може да издржи? Повеќе од јасно е дека голем дел од јавните средства во нашето општество одат за избрани и именувани функционери, за јавна администрација која што до голема степен е непродуктивна. Затоа ние сметаме дека овие реформи во администрација треба да започнат од врвот на пирамидата, од нас политичарите. За ние да ги убедиме граѓаните дека сме решени да спроведиме реформата, треба да дадеме личен пример. Затоа зборуваме за намалување на пратеници, но исто така и на министри. Во Македонија не знам до кога ќе продолжиме со таа пракса од 6-7 души министри без ресор. Јас сум човек кој што цел живот работел во приватен сектор. И поставувам логично прашање. Во која фирма, компанија, бидејќи и нашите политички конкуренти се од приватниот сектор, има директори без ресор? Зошто јас како граѓанин, вие како граѓанин, сте должни од вашите даноци да купувате политички мир? Дали ние политичарите не треба да бидеме малку поодговорни кон парите на нашите сограѓани, бидејќи не само тоа што тие добиваат плати, имаат цели кабинети, администрација, службени возила, картички и така натаму и така натаму. И на крајот на денот зборуваме сите ние за намалување на даноци. Зошто тоа не успева таа реформа, господине? Кога бидејќи вие нема се разбира не сте првиот кој што говори на таа тема, меѓутоа 30 години се менуваат властите, а прашањето остануваат речиси недопрени. Ќе ви одговорам со првото прашање кое што ми го поставивте, а тоа зошто не сме тргнале да бараме политички сојузници. Со кој легитимитет и јас би зборувал од денешна перспектива за овие прашања, ако ме видовте во двете коалиции како што е Можеми и Обнова за Македонија. Може би голем дел од овие идеи во нашето општество паѓаат на првиот и основен испит, а тоа е желбата за брза политичка кариера на оние луѓе кои што зборуваат за нив. Ние сме тарпеливи и млади луѓе во Граѓанско-демократската унија. Имавме можност голем дел од нас да живееме надвор од Македонија.
може би сме една од малкото млади луѓе кои што се обидовме да се вратиме во Македонија и овој систем реално ни пречи. Ќе дадеме се од себе со нашите знаења, капацитет, она што го имаме стекнато како образование и искуство, да предложиме конкретни решенија за решавање на тие проблеми. Нашата цел не е власт. Нито е да носиме скапи костими, нито да земаме службени возила и да имаме бодигарди. Ние имаме со што да се занимаваме. Нашата цел е да предизвикаме процес на промена во општеството. Да го предизвикаме оној критичен капацитет во македонското општество. Еве, разговараме 10 на 15 минути. Не ни се допревме до така наречените големи теми, за кои што може би и дел од вашите конкуренти, а секако голем број од помалите партии како да се фокусирани. Името, НАТО, ЕУ, членство, датум, зашто не, зошто да и така натаму. Колку е вашата партија преокупирана со тие агенди? Сметам дека Македонија одамна ги има зацртано своите стратешки цели. Ако не ме лаже паметта, Македонското собрание ги има утврдено тие стратешки цели пред повеќе од 20-тина години, ако не и повеќе. Вие имате подолга меморија. Да. И тогаш, кога веќе тоа прашање е решено, акламативно во собранието, од денешна перспектива на која тема да разговараме? Да разговараме дека Македонија не е еднината во НАТО и во Европската унија. Која е алтернативата на тој процес? Јас сум реален човек. Кога зборувате дека ова е грешно, понудете решение кое што е правилно. Па знам, ама има една цела дузина партии кои велат дека, да речеме, ќе го поништат преспанскиот договор. Јас им посакувам, видете, не постои граѓани на оваа земја кој што ова прашање со името не го боли. Таков не познавам. Ниту јас сум човек кој што може со така со смирена душа да гледам на тоа како под некаква форма на политички диктат и решение некој допира во чувствителни прашања. Но која е алтернативата? Ајде да размислуваме прагматично. Каква иднина ние предлагаме на генерациите кои што идат после нас? Ние можеме уште 30 години да загубиме во тој процес. И да, колку и да ви е чудно, ние нема како да не ја оцениме храброста на владачката структура која што влезе во овој процес. Можам да ги критикувам од даношна политика, од фискална политика, од економски мерки, од бирократија, но за овие прашања ја имаат мојата длабока почит и респект. Затоа сметам дека ние, како граѓани и како општество, треба да размислуваме некако, има два типа политичари. Дневни популисти, кои што ќе ве убедат на брзина да заокружите за нив, имате визионери. Прашање е какви политичари требаат на Македонија. Каква нова генерација политичари требаат на Македонија. Дали оние кои што ќе ги палат масите и ќе им даваат простор да влегуваат во институции, да се расправаат преку формата на сила, или ќе бараме нов тип на млади политичари кои што ќе зборуваат за визии, за тоа каде ја гледаат Македонија после 15, 20, 30 години, за тоа што мислиме во сферата на образование, што мислиме во сфера на безбедност и така натаму и така натаму. Петар, кога е председател на Граѓанско-демократска унија, што мислите во сферата на образованието? Сметаме дека македонското образование има потреба од три моменти. Првиот момент е што е можно помалку бирократија. Вториот момент е намалување на часовите на учениците и намалување на бројот на учениците во паралелките, тоа е вториот столб, и трето, помотивирани учители или даскали, како што некој люби да каже. Ако ги неаме тие три моменти во следната година, 2-3, македонските идни македонски генерации, ученици и студенти кои што ќе завршат во наредниот период, сакам нашите сограѓани да ме разберат правилно. Нема да бидат конкурентно способни на големиот европски пазар кој што ќе ни се случи после 5 или 10 години. Разбираме ли ние како општество дека вака ако остане во образованието, ќе произведуваме само гурбетчи кои што ќе мијат чинии во Западна Европа, кои што ќе се занимаваат со занаети ниско квалифицирани, дека ќе произведуваме луѓе кои што ќе работат во Афганистан? Ние мораме да изградиме такво поколение кое што ќе може да се носи со своите врсници од Германија, Словенија, Хрватска, Италија, бидејќи европскиот пазар е една целина. На нас ти требаат инженери кои што можат да работат во Мерцедес. На нас ти требаат таков тип на професори кои да бидат мотивирани да создадат таква генерација на македонци. Ако ние не го направиме ово, ако ние не го реформираме вака образовниот систем, ако не влееме основни средства и пари таму,
ние многу тешко ќе се носиме со иднината која што ни предстои. Што се вашите размислувања за здравствениот систем? Ви прашувам бидејќи еве се случува мислам дека голема криза, а претпоставувам дека како и за образовниот систем имате големи идеи за здравствениот систем. Мислам дека на секој еден од нашите сограѓани му стана јасно дека нашиот систем е доста тромава и скапа играчка. За наша огромна жал, ако од една страна имате пожртвувани професионалци кои што се готови за ризик за собствениот живот да се борат со овој предизвик, имате катастрофално лоша материјална база. Погледнете ги инфективните оделенија во регионалните болници кои што денеска представуваат ковид центри. Катастрофална материјална состојба. Во која смисла, бидејќи министерот вели, да ви... а и Штипскиот директор вели дека е се борец со Штипската болница. Не би сакал јас да бидам тој гласноговорник кој што ќе зборува во овие услови на здравствена криза за тоа дека во Штипското инфективно оделение нема нормални тоалети, дека паѓаат плочки. Тоа се фотоматериали, видеоматериали кои што некои од пациентите ги снимиле во таа болница. И јас за тоа зборувам. И ние, Граѓанско-демократска унија, зборуваме за тоа дека мислите треба да биде... за плочките виновен системот и виновен менаџерот кој што се разбира дека системот ја води институцијата. Не. Затоа што тој систем го централизира здравството. Сите инвестиции во здравството беа концентрирани во Скопје. Ние затоа зборуваме за тоа да се намали јазот помеѓу примарното, секундарното и терцијалното здравство со реални инвестиции во регионални болници. Нашите болници, општински, регионални болници, се претвораат како такси служба. Ако погледнете реално, половината од нив имаат проблем со персоналот. Нивната брза помош секој ден стигнува до Скопје. Господин Когев, на тоа ќе ви речат, па добро, Македонија е еден помал град во Западна Европа и во светот. Не би рекол дека е така. И... Германија функционира по друг модел. Можам да ви кажам се дека таму... Се обидувам да ви го излечам моделот да, за реформа кој го може предлагат. Таму, примерно, имате херт центри, специализирани болници кои што се грижат само и единствено за пациенти од даден регион кои што имаат проблеми со срце. Имате белодробни специализирани такви. Размислете за една варијанта во која што ние ќе можеме да го ангажираме и материјалниот, и интелектуалниот капацитет на здравството во процес на децентрализација. Кога државата ќе инвестира во регионални центри здравствени, во локални центри, ние имаме места каде што можеме да инвестираме само половината од буџетот, примерно. Па добро, ама еве гледамо последниве 10-15 дена се отепа особено представници на власта, шетајќи по болници, промовирајќи детско оделение ваму, оделение за не знам што во 21 болница. Век, во 2020 година, да се гордееме дека сме купиле нови кревети во некоја болница, тоа значи дека некој овие 30 години го проспал овој период. Ајде да зборуваме за модерни технологии во кои што преку толку оспоруваната 5G мрежа некој ќе прави операција во Македонија од Израел и од Вашингтон. Да размислуваме за нешто, да си поставиме високи цели како општество. Не можеме ние да се задоволуваме, јас не сакам да се задоволувам со тоа дека во новата болница не знам каде има нови 10 детски креветчиња. Во кој век живееме ние? Затоа треба да поставуваме високи цели. И кога зборуваме за начинот по кој што се менаджираат средствата во здравството, нема како да не го искритикуваме Фондот за здравство, кој што многу често се јавува како странка во судски процеси, а не како сервис на граѓаните. Ма ние имаме десетици случаи во кои што наши сограѓани добиваат дела на суд после нивната смрт. Дали е тоа нормално? Дали целта на Фондот за здравство е да се суди со граѓаните, или целта на Фондот за здравство е да ги менеджира нивните средства за здравствено осигурување за да им даде подобра здравствена услуга. Затоа ние размислуваме за реформа и таму, каде што да се воведе еден дополнителен пакет на здравствено осигурување. Сега имаме задолжителен пакет кој што е по закон, но голем дел од западните држави имаат дополнителен пакет на право на избор на граѓанинот. Здравствениот фонд да ви даде можност да се осигурувате дополнително на база на здравствени услуги кои што ќе ги добивате од самиот фонд. Средствата на фондот треба да го да одат по пациентот, а не да бидат под некакви чудни околности источувани во една, во друга или во трета насока. Ако ние успееме барем дел од овие работи да ги предизвикаме како дебата во општеството, ние како Граѓанско-демократска унија сме си ја постигнале целта. А ако граѓаните ни дадат шанса, овие работи ќе бидат отворени во Македонското собрание. И тука ги предизвикуваме интелектуалните капацитети на така наречените големи партии. Во светот не постојат големи или мали партии, постојат големи и мали идеи. Господин Когев, како Штипјанец ве прашувам, кој пали автомобили во Штип?
Тоа мислам дека да ве проверам и на оваа, како да кажам, друга важна тема. Да, тоа мислам дека треба Министерството за внатрешни работи да го одговори. Се разбира дека јас сум еден од луѓето кој што е добро информиран. За моја огромна жал имаше запален автомобил и на колега од политичка партија. Не видов конкретика и реакција и точна информација за што станува збор. Како е можно да се запалат 30 автомобили во еден штип? Можат. А да за тоа се само уште не се знае кој ги пали, тоа веројатно. Само единствено ако луѓе од Министерството за внатрешни работи имаат некакво учество во тој процес. Нели? Не би сакал и мене така ми се чини дека тоа беше вашата интелигентност и интелигентноста на нашите гледачи, тоа е невозможно ако некој од МВР нема прст во целата работа. Се надевам дека после овој наш разговор некој можеби ќе се подсети дека треба да си ја заврши работа. Имаме јавно обвинителство, може на база на допрен глас да преземе некакви постапки. Се плашам дека не е тоа истото, сме го прозивали и публикували и ние и не сме успевали. Значи ли тоа е последната тема за која сакам да ве прашам, значи ли тоа дека корупцијата, криминалот и така натаму се нешто во што ГДУ исто така сака да интервенира, може би, на различен начин од другите партии? Ние имаме 10 приоритети. Еден од тие, ние не сме од партиите кои што имаме по 500 страници програми, во кои што да се посочува чешма во кое село ќе имаме. Ние имаме кратка и мала и јасна програма со 10 приоритети за тотален рестарт или обид да го промениме системот. Од тие 10 столбови, едниот е и владењето на правото, борбата против корупцијата. Ќе кажам само еден сегмент. Сметам дека јавното обвинителство не може, нема капацитет да се контролира само себе си. Македонија покаже дека македонското јавно обвинителство и за моја огромна жал, јас сум правник по образование, моите колеги кои што работат во тој систем, или немаат капацитет, или имаат други интереси и не сакаат да се завршат работата. Затоа ние сметаме дека јавното обвинителство, зошто да не размислуваме во насока во која што да се носи политичка одговорност за него. Знаете ли, во Македонија сите знаат дека зад јавното обвинителство многу често се покажуваат пипците на политиката. Хајде да го вратиме во Министерство за правда и Министерот за правда да носи одговорност директно политичка за тоа какви... Ама целата јавни, реформа беше да тие бидат одговорни самите, да не биде политиката замешена по тоа. Видете, имаме проблем... Инаку се извидувам да ви кажам, понекојаш и јас дори су велам, не, да го става премиерот јавниот обвинител и да дели судбината на одговорност да ја носи одговорност. Ама тоа се покажи знаете како... Ли, овој... Продолжена рака по тоа на политиката. Јас само давам тема за размислување. Давам една така наречена интелектуална провокација кон нашите политички конкуренти. Дали е факт дека политиката се беше во јавното обвинителство? Ако навистина е така, ајде политичарите да носиме одговорност. Јас сум спремен да назначам јавен обвинител во Македонија. Дали Заев и Мицкоски се подготвени да носат таква одговорност? Е прашање кое што тие треба да одговорат. Имаме модели и во Европа и во САД кои што покажале FBI, ако не ме лаже паметта, е во составот на Министерството за правда во Соединетите држави. Да, таму се секоја институција јасна политичката линија на одговорност. Ајде тој модел. Локално, дури и на градско ниво шерифот се именува, дури на градско ниво локалниот обвинител. Ајде тој модел од Соединетите американски држави да го пренесеме во Македонија. Ама ќе треба потоа председателски модел да направи политички. Не видите, може да се најде компромис и баланс, но ето провокација. Ајде ние политичарите да носиме директна одговорност за тоа прашање. Дали сме подготвени? Или секогаш ќе се заскриваме зад некој така наречен корумпиран јавен обвинител? Тоа ли е одговорот на прашањето до каде сме со реформата во правосудството? Петар Колев, председател на Граѓанско-демократската унија, благодарам за ова гостување во утренски брифинг и се гледаме може би после изборите за да направиме анализа меѓу другото како и вие и вашата партија поминала на тие избори. И благодарам за можност.